Во текот на вчерашниот ден меѓу населението на нашата држава се одзва паника и загриженост поради земјотресите кои што беа прилично силни според Рихтеровата скала. Па согласно на ова, со цел подигнување на свеста кај населението како да се заштити од земјотреси, членовите на Црвениот крст подготвија видео кое содржи совети како да постапите во одредени ситуации. Како да се подготвите за земјотрес? Прицврстете и обезбедете ги полиците за книги, тешкиот мебел, електронските апарати, огледала, слики и сѐ што може да предизвика повреди, пожар или електричен удар. Припремете залихи за во случај на катастрофа и чувајте ги на безбедно. Посетете обука за прва помош и заштита и самозаштита во случај на катастрофа. Тие советуваат да го подготвите вашето семејство, при што се потенцира еднаш во 6 месеци да се реализира вежба, со цел да бидат подготвени и да знаат што точно да направат доколку се соочат со земјотрес. Останете мирни и не паничете. Најдете сигурно место: под маса, под носечка греда, во ќош, под касата на вратата. Доколку се најдете надвор, оддалечете се на безбеден и чист простор. Заштитете се себеси и другите. Не е препорачливо да трчате, да употребувате скали и лифтови, да стоите до прозорци, шкафови, полици со книги или да излегувате на тераса.